Новогодишни светилки, празничен амбиент. Вака лани изгледаше Тетово пред Новата година. Денеска имаме исто раководство, но сосема поразлична слика на предновогодишна атмосфера. Општинските власти решија средствата да ги насочат за помош на сиромашните. Украсувањето веќе започна во плоштадот, каде што вчера е украсена ова билката голема, но би сакал да ве информирам, денеска сме одлучиле друг приоритет на работи за дочек на Новата година. Општина Тетово сака да биде поблиску до граѓаните. Сака Новата година да ја подели со сиромашните семејства, со социјално загрозените семејства. Оваа седмица, најавува Мурсели, ќе ја минат во посета и делење помош на оние кои им е неопходна, на кои со мало внимание ќе им овозможат да ги почувствуваат убавините на празниците.